Едно возило на територијалната противпожарна единица на Кочани со спремните пожарникари беше доволно да се изгасне пожарот во Основното училиште „Климент Охридски“ во Облешево, кој како дел од вежбовната активност избувна во училиштето. Од симулираниот пожар беа зафатени неколку училници и беа повредени двајца ученици, кои на време беа евакуирани од пожарот и од страна на екипите, волонтерите од Општинската организација на Црвен крст Кочани и итната медицинска помош од Здравствениот дом од Кочани им беше укажано прва помош. Територијалната противпожарна единица на Кочани ги поддржува ваквите активности на училиштата, оти истите се од големо значење за учениците, да знаат без паника да го напуштат училиштето при евентуално избувнување пожар, но и да се види подготвеноста на единицата при вакви случаи. Се наоѓаме во Облешево, во училиштето „Климент Охридски“. Беше замислена денешната показна тактичка вежба за симулација за запалена просторија и повредени две дечиња, од кои едното беше со изгореници потешки, а другото со помали повреди. Вежбата беше успешно завршена и се надеваме дека покажавме како треба да биде постапката како на дечињата, така и на наставниот персонал, за да безбедно се заврши во вакви ситуации. Евакуацијата и симулацијата на пожарот се спроведе со учество на сите вработени во училиштето и учениците. Од вежбата се покажа дека Основното училиште „Климент Охридски“ од Облешево, како и територијалната противпожарна единица на Кочани, се подготвени за брза реакција при евентуална несреќа и справување во случај на пожар. При, не дај Боже, вакви ситуации, нашето училиште сега, откако ја извршивме показната вежба, симулација на пожар, ние успешно можеме да се справуваме доколку настане некаква таква ситуација. Пред се сакам да се заблагодарам на пожарната, на брзата помош, на Црвен крст, кои што на време дојдоа и успешно се реализира самата замислена симулација. Командирот Паунов додаде дека со сите училишта организираат вакви симулациски вежби преку кои се утврдува колку училиштето е подготвено да реагира во случај на пожар или друга несреќа. Вежбите се спроведуваат согласно планот за евакуација при несреќи и планот за работа на основните училишта.